Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Препораката за почеток на преговори со ЕУ, што оваа недела ја доби Македонија, вечерва ќе се обидеме да ја анализираме преку прашањето што и како понатаму. Какво на вистина е расположението во Унијата и зошто Јункер мора да ги придобива земјите членки, плашејки ги со нови војни на Балканот. Мои гости ќе бидат Блери Мрека, Лјучо Поповски, а на видеоврска од Брисел ќе имаме и Светлана Јовановска. За крај е саботажата. Бидете на Алсат, дебатата е по кратка пауза. Што по препораката за преговори, што оваа недела ја доби Македонија за почеток на преговори со Европската Унија и колку е реално да се очекува одлука за преговори во јуни, ова е нашата тема за вечерва. Во студиото се мојот колега Лјупче Поповски. Добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер. Благодарам што сте со нас. Добре. Универзитетски професор Блери Мрека, поранешен амбасадор на Македонија при Европската Унија. Добро вечер. Благодарам и за вас што ја прифативте поканата. А реков на видеоврска од Брисел, ја имаме колешката Светлана Јовановска, долгогодишна дописничка на повеќе медиуми, во моментот работи за Нова ТВ.мк. Добро вечер и за вас, Јовановска, и со вас ќе почнам. Дали е точно дека во вторникот се одвивала мала драма или мала криза поврзана со усвојувањето на пакетот за проширување пред состанокот на коледжот на комесари, дека иако се чинеше известно дека лесно можеше да се случи Македонија да остане без препорака за почеток на преговори? Добро вечер на сите. Јас не би го нарекла тоа драма, но имаше доцнење. Пресот на Кани на Могерини беше предвиден за 1 часот, потоа беше одложен за 2 часа во 15 часот. Извештаите беа објавени, беа пратени на мејл некаде дури околу 7 часот навечер, и тоа укажува дека имало некаква расправија помеѓу комесарите. Станува збор, од информациите што јас ги добив, станувало збор повеќе за Албанија отколку за Македонија. Јас не верувам дека Македонија можела да остане без препорака, мислам дека таа одлука е донесена порано. Всушност станувало збор за Албанија и, како што секогаш се случува во тие во документите на комисијата, се обидува да биде многу прецизна, станувало збор за точка или да се стави дали точка или запирка. Сега нема да влегувам во дипломатскиот јазик на комисијата и во препораката, но бито станувало збор за препораката за Албанија. Дали да се стави точка со што е препораката добива подсврста основа, или пак да се стави запирка со што се добива некаков печаток на некаква условеност. Драфтот во кој што имавме увид 1 ден пред состанокот на коледжот на комесари и она што излезе како финална стратегија за проширување во вторникот и за Македонија има промени. И ова што го зборувате дури е случај и со македонската препорака. Во драфтот имаше една чиста реченица која што завршуваше со точка. Сега нашата препорака исто така има една запирка во која што понатаму се споменува maintaining and deepening, а се однесува на реформскиот процес. Да, што на некој начин да е делумна релативизација на ова прво. Да, сам за големата препорака има голема разлика. Тоа за дипломатите има, што имаме запирки, ние и Албанија, и формулацијата е релативно, мислам, е иста со тоа што кај нас станува збор за реформите на прибе, а кај Албанија станува збор за судските реформи. Да, вие се појави информација дека наводно дури Јункер морал да се слуша со Макрон, бидејќи Франција била највоздржаната, такво нешто... имавте шанса да проверите дали е точно? Не, не можам да потврдам дека е тоа точно, меѓутоа можно е, се разбира. Не верувам дека Макрон лично се мешал во состанокот на комесарите, но сигурно имал свои представници. Добро, благодарам за почеток. Ќе бидете со нас во текот на ова емисија. Во студиото се Лјупче Поповски и Блери Река.
Господин Река, се чини дека Европската комисија сака да ги турка Македонија и Албанија во еден исти пакет, а дека кај дел од земјите членки може би и да постојат разлики во односот кон едната и кон другата земја. Како си го објаснувате вие тоа? Ја мислам дека и ова што се случува при објавување на оваа препорака, но и кога се објави комуникето, февруарското комунике на Јункер за новата стратегија за проширување на Западен Балкан, покажува дека проширувањето беше и останува пред се геополитички процес, а помалку технички процес. Значи, кога Европската комисија увиде, посебно после руската анексија на Джорджија, на Украина, Крим, на војното присуство во Сирија и на се поголемото присуство на Русија, Турција, па економски и Кина на Балканот, тоа беше изгледен аларм кој создаде на ситуација дека не може повеќе да се пролонгира 15-годишното статус-кво на проширување на Западен Балкан. Треба нешто да се преземе за Западен Балкан да не стане една вакуум зона на безбедност. Значи, геополитичките предвизици ја променија бусолата или ја променија траекторијата на процесот на проширување и само за една година, вие може да компарирате, само за една година Јункер промени генерално став од, како го нарекува, кочничар на проширувањето во септември 2017, во февруари веќе на еден, да не викам промотор, но сигурно еден од највисоките функционери на Брисел, кој, како и Могерини, увидела дека Балканот има стратешка цел за Европа. Но господине Река, повторно се зборува за еден технички долг процес. Никој не вели земјите кандидати да. Утре ќе станат значи, членки. Ако се сакат... уште зборуваме да. За процес да, кој што технички веројатно ќе трае со години. 7, тука сакав да дојдам, тука сакав да дојдам, а вие ја прашавте колегата Светлана дали имал Макрон некоја инфлуенција кон одлуката. Он директно не верувам дека разговарал со Јункер, но истиот ден на Европскиот парламент во своето излагање он во еден долг говор, ја ќе го сублимирам само со две реченици, рече на пред проширување или пред надворешното проширување на ЕУ и треба внатрешна конституција. Тоест, пред ширината и треба длабочина. Со тоа, он во еден вид рече дека не треба се брза многу и ја не мислам дека таа дата од 2025 е ден во која ќе се зачлени првата земја членка од Западен Балкан. Ја мислам дека тоа е повише една рамка, временска рамка, кога може евентуално првиот кандидат од Западен Балкан да ги затвори сите поглавија од Акито. Но, после тоа е ратификацијскиот процес, па потоа во Европскиот парламент треба да се усвои Accession Treaty, и тоа ќе земе уште две години, значи до 2027, тука негде 10 години престои. Што значи? И пораката што се даде од сите извештаи за напредокот за сите 6 земји од Западен Балкан преквчера, беше двојна. Прво, се укажува дека има има позитивен развој во политичкиот дел, не останува да се работи на реформскиот дел, тоа е на техничките реформи. Тоа е преточено и во препораката за Македонија. Значи, се нотира политичкиот напредок, позитивен политички напредок во овие 9-10 месеци на новата влада. Се нотира стабилизација на државата после настаните на 27 април, но останува во секоја од поглавјата политика, судство, корупција, организиран криминал, економија, човекови права и така натаму, имате по една реченца, потребни се понатамошни технички реформи. А за тоа сите ние сме длабоко свесни дека е така. И длабоко свесни и дека тоа значи дека ќе треба долг период да се работи. Да. Флориан Бибер, познавачот на состојбите во регионот, а во исто време и на овој процес на проширување на Европската Унија, пред некој ден го видовме со изјава во која што вели предноста на фронтранерите, на овие што се најнапред во процесот на Црна Гора и Србија, е релативна и достижна. И при тоа вели дека од аспект на Европската Унија, на земите членки, ќе биде многу полесно
Унијата да се прошири одеднаш со 4, отколку, например, со една, па по две години со уште една, па по две години со уште друга земја, и дека може би тука треба да се гледа шансата и на Македонија и Албанија. Мислам дека Бибер има право. Особено што за... Ако ја исклучиме Црна Гора како мала земја која има релативно мали проблеми, демаркацијата на границата со Косово заврши, Србија има еден огромен проблем, како ти греши односите со Косово, така што тие може да дојат заглавени до една точка од која што не може да отидат понатаму, како и што ние сме заглавени за името. Но, за да можат 4 земји да се примат наеднаш, ја би продолжил рамо кај што застане амбасадорот преска за говорот на Макрон и за таа геополитичка ситуација. Ние го извадивме од тој говор само таа мала една реченица или две што беше дека треба внатре да се прошират, бидејќи за нашите уши тоа делува спектакуларно дека Европа треба да се редефинира. Но за да може Европа да прими, Европската Унија да прими 4 земји членки, таа мора предходно да ги реши проблемите во кои што тие 4 земји членки нема да ги внесат, како што викаат тие нивните меѓусебни проблеми, наследени лоши релации со соседите. Тие една што го направија, кога Унгарија и Словачка влегуваа во ЕУ, значи Унгарија се откажа од зголемување на драстичното ниво на правата на унгарското малцинство во Словачка. Германија се откажа да ги бара правата на протераните судетски германци од Чегословачка. И дополнително... Романија и Унгарија исто. Дополнително и за правата на протераните германци од Полска после Втората светска војна. Значи, таа го реши... Чешка ти е тамо околу 2 милиона луѓе, не се малце. Значи, тие го решија тој проблем многу елегантно во рок од 3-4 години тогаш. Тој проблем е решен сега, ама тогаш беше кога ти се проширува на 24 земји. Сега треба да дојдат 33 земји, од кои повеќето се мали. И сега доаѓаме ние до една друга ситуација во која што да Европа мора да научи да функционира со тие 33 земји. Ја мислам повеќе тоа, Макрон што го кажуваше дека, и бидејќи тоа го кажа 2 дена пред посетата на Берлин, дека мора Европската Унија сама да се промени во своите рамки, за да може да одговори на предизвиците во наредните 20 години. Значи, тоа не е поврзано со како да кажем, со Македонија. Сега Македонија нема да стане додека не се реформира. Вие не ја разбирате драматично таа изјава на Макрон? Не. А зошто Јункер имаше потреба тогаш да реплицира на начин на кој што реплицираше? Ако не им понудиме перспектива, таму може да има војни. Чекайте се, за една година има европски избори во за Европскиот парламент. Јункер завршува со својот мандат, бидејќи тој и Федерика Могерини и Јоханес Хан мора да остават некакво наследство. Како, што би оставиле тие, ако, како наследство после 5 години, ако цел регион би го оставиле во некаква лимбо зона без војни, но без никаква еднина. Сега, но, на крај, кога доаѓа... Отворена заврши... арена за руско пенетрирање. Така, сега, кога доаѓа крајот на тој мандат, мора тој да остави наследство кое што другите ќе продадат. Па така го рече, мислам и Хан, дека него мојот наследник ќе ги искористи плодовите од оваа работа и веројатно некој од земјите членки. Јас се тоа дел од политиката во рамки во рамките на Европската Унија и изборите што ќе бидат идната година. Јовановска ја имаме и понатаму на видео врска од Брисел. Бидете така, Јовановска, ќе сакам со вас по паузата што следува да ве прашам токму ова и да го разговарам ова околу оваа теза на Бибер и ова што предмалку имавте шанса да го слушате како дебата од гостите. Бидете на Алсат, се враќаме многу брзо. Нашата тема за вечерва е што по препораката за почеток на преговори за членство со Европската Унија. Во студиото и понатаму се Љупчо Поповски, новинар, Блерим Река, универзитетски професор и поранешен амбасадор на Македонија при Европската Унија. А во Брисел е Светлана Јовановска. Реков со вас ќе продолжам, Јовановска. Што мислите вие за оваа теза на Флориан
Бибер дека ЗЕУ би било многу полесно да се прошири одеднаш со 4 земји, отколку фрагментирано и парцијално со поедна на 2-3 години период. И еве вклучете се во овој дел од дебатата за тоа што се случуваше на пленарната седница на Европскиот парламент, говорот на Макрон, репликата на Јункер. Сосема се споменувам со Флориан Жит, точно е така за Европски полесно да прими повестници одеднаш, една по една. Тоа е прашање на, и на техника истовремено. Ова околу Јункер и Макрон. Прва работа што треба да се знае дека ние не бараме да влеземе во Европска унија со јуни, ниту една земја од Балкан, од ниту ние, ние бараме да почнеме преговори. А преговорите, како што рековте и сами, може да трајат многу години. Зборовите на Макрон можат да представуваат студен туш, ако за некој, за некого. Меѓутоа треба да се знае, јас го прочитав говорот на Макрон од септември 2017 година, каде што тој ја даде својата визија за Европската унија. Таму има дел за Балканот и има дел каде што тој кажува дека Европската унија, за да може подобро да функционира, мора да се соочи со прашањето на своите институции. И вели вака, дека ние не можеме да продолжиме да работиме со комисија со 30 члени, 30 комесари повеќе. Како, вика, са, и тој го цитирам, како да се вака да ја чува својата земја и интересите на својата земја. Така не оди во Европската унија, тоа не е ни смисолот, ни духот на европскиот проект. Според него треба да има една комисија со 15 члена, во која што, например, тој предлага Германија и Франција како земји основачи, како најголеми земји, да бидат први кои што ќе се откажат од својот комесар во Европската комисија. И таму, во таква унија, вика, се разбира дека таква унија има вокација да прими нови земји членки, се разбира Балканот, затоа што, вика, Европската унија е заснована на вредности, така може да продолжи да функционира и да носи благодет за своите граѓани. Така што изјавата на Макрон е малце кај нас погрешно сватена. Од друга страна, Јункер, кога зборува за војни, јас мислам дека тој повеќе мисли на преговорите, а не на влезот на тие земји. Сега, војна, јас не би оделал таму дека ќе има војна, ако не почнеме преговори ние и Албанија. Меѓутоа, факт е дека работите на Балканот влегуваат во некои тези, кои што не се баш пријатни ни за слушање, ни за гледање. Така што според мене Јункер зборува баш за дека има тој неговиот речник е малку драматичен, меѓутоа факт е дека може да има тези ако интеграцијата на нашите земји во регионот не продолжи со преговори. Добро. Господин Река, Македонија доби препорака за почеток на преговори за членство и во 2009 година. Па потоа и во 2010, 2011 и така натаму, последните две пред ова беа условени. Да. Што е исто, а што различно според вас, сега споредено со 2009 година? Он мунт фляс, еле персонализ се дюме нантен кам чен амбасадор на Бруксел, да му тан кур, башто ние фитој рекомендимин е пар позитив, а тариште комисар Оли Рен. Ве... Се секјавате ли на пресконференцијата? Да. Јас многу добро се секјавам, дека во една реченица рече комисијата препорачува почеток на преговори, а веќе во истата, во продолжението или во наредната реченица рече ова треба да биде разбрано како поттик за решавање на прашањето за имот. Пикариш ма морат фјален, се дештат каде екту. Ishte fjala vitin 2009, do më thonë 2009 që ishte viti i cili shënoj dikun 3 vite pas një stagnimi të vendit në procesin e eurointegrus dhe Komisioni Evropian deshte që me rekomendimin e parë pozitiv të ashtyn
shtetin, e Maqedonisë përpara, në mënyrë që ta deblokoj procesin deri atëherë të mbyllur. Mirë po, zhvillimet në vijin pas 2009 deri në 2016 tregun se jo që procesi u debloku, po procesi shkoi edhe më poshtë dhe 2016 ne në raportin e progresit fundit morëm një rekomandim të kushtzuar, bile me kërcënim se do të na mirret edhe rekomanduimi I dhënë dhe ne morëm një formulim ndër më të rëndit deri tash për kapjen e shtetit. Dallimi pra është qendror me këtë rekomandim që e fituam pardje dhe në krahasim me tjera. Këtu notohet. Dali bi se soglasili edhe ka, ako tovesh preporakata beshe dadena, за на некој начин да се види дали Груевски навистина може да, да влезе во процес за решавање на прашањето за името. Сега оваа препорака доаѓа сред интензивен процес за решавање, кој што, иако има многу дилеми дали ќе заврши со решение, може, и има многу оптимистички изјави дека може и да заврши со решение, па оваа препорака конечно да биде и преточена во вистински почеток на преговори. Дотот. Vet fakti I ndryshimit dramatik të qëndrimit të BE-s ndaj Maqedonisë për një vit të fundit, përkatësisht më pak se një vit sa është këtë qeveri, do në t'jep shans, do në t'jep kurajo një, si themi, erë në shpinë qeverisë së re, që ta inkurajoj përgjigjen sa më të shpejt të problemit që e ka me Greqinë për çështjen e emrit. Nuk është e rastishme që ka vetëm 2 muaj nga rekomandimi prej samitit të Këshillit Evropian në qershor dhe vetëm 3 muaj nga samiti në NATO. Por unë kam frikën se Greqia çështjen e emrit e merr vetëm si pretekst dhe kam frikën se Greqia megjithatë luan një rol, një lojë pak më të gjergjo strategjike për interesat të një fuqie tjetër të madhe në mënyrë që ta bllokon Maqedoninë për të hyrë në NATO. Sepse, nëse kjo qeveri, deri tash për ma pak se një vit, tregoj një politik të rrethë jashtme, një frym të kooperimit, një frym të mbylljes së çështjeve kontestuale me fqinë, me Bulgarinë lidhi marveshe për fqinësi, me Greqinë bërë edhe hapat konkret, ndrimi emrit aeroportit, ndrimi emrit të rrugve, heqen e disa statuave, tjera, tregoj një gatishmëri që është shumë më e gatshme për të shkuar në procesin e integrimit, ndërka që deklarata e ministrit jashtëm Kocijës vetëm pardje ishte nga dvefasuese, mos të them kërcënuese, ku tha se nuk do të ketë antarësim, pa këte. Ajnë që është e vërteta u përqendru në atë, ta them, aspektin procedural, 4 muaj referendumi, ndryshimet, kushtetuese, etjera, por dyshoj se këtu është e qëllim pak më I thellë, e ky është qëllimi I një ministri të jashtëm të një fuqie të madhe para 2 muaj, që tha se disa shtetet fuqishme po e shtynë Maqedoninë për ta zgjidhur çështjen e emrit me Greqinë për ta antarësuar sa më shpejt në NATO. Fundi citatit, nuk po e them kush e ka thonë, po besoj që dini. Dobro. Poposke, vi gledate razlika me 2009-ta I sega? Prvo da kažem ovo što, da se nadovrzam na ovo što kaže ambasador toku njegovite stravujanja, дека Грција може би работи за некоја голема сила, но факт е дека ако нема договор, имаме ние една оска од Будимпешта до Атина, која во Будимпешта е тројанскиот конј на Москва во ЕУ, Виктор Орбан. Србија е едно од клучните пријатели на Русија на Балканот. Македонија ќе остане во таа сива зона, а Грција... Само привремено е, може би, да, прекината Грција да се ова. Лјупчо, ја само сакал да напоменам дека ова што се дешава од Букуреш 2008 па до денес, за овие 10 години, е управо тоа што викам недозволување на завршување на последната алка од јужниот крак на НАТО. Со Македонија НАТО се затвара и се затвара јужниот крак. Значи само Македонија не достига, Косово не е во НАТО, но НАТО е во Косово, Албанија е веќе и Хрватска и така натаму. И гледате веќе што изјави министерката за одбрана на Албанија предвадена во Вашингтон во средбата со секретарот за одбрана Мецис, во дека побара војни бази на Америка во Албанија. Оти ситуацијата веќе станува све по... Да, разликата меѓу 2009-та, која што зборуваше амбасадорот, и сега на твоето прашање, е во контекстот.
Значи, не можеме да ја споредуваме 2009 година и 2018 година. Ова е сосема различно за целиот регион. Не за поголемите, по широкиот регион до, да речам, до Сирија, но за овој потесниот регион е сосема поинаква ситуацијата. Ние, Европа, после продорот на Русија и Турција во последно време на интересните зони, во кои што тие продираат само со геополитички безбедностни интереси, но никако со инвестиции, економска подршка и така натаму, ги го запали црвениот аларм во Брисел и во НАТО и во ЕУ, и сега гледаме кога се случило извештаите да ги носи високата представничка и комесарот во секоја од земјите во овие четири, во Западен Балкан. Никогаш. Кога усвоиле во иста година, иста така 2025. Тие се срамеа, се креа. Да. Нели како порака кон домашните јавности таму, да, ги креа малтене. 2020 агендата за 2025. Идната недела доаѓа Доналд Туск, пак во истиве земји. Мислам, ова е невидена дипломатска... А 10 години пауза никој не беше од високите представници во Балкан. Дипломатски напад, условно речено, на ЕУ, за да ја задржи европската агенда и да го, и да ги не да ги одоброволи, туку да им покаже на овие заборавени земји, дека тие се дел од европската архитектура. Ќе помине малку време додека станат членки, но дека безусловно ќе станат. И на 15 мај, на 17 мај доаѓа самитот во Софија, мислам за 6 месеци, за 5 месеци ова не е неверојатно набиена агенда, и мислам дека на сите треба да им биде јасно во регионов, еве ние да зборуваме за Македонија, дека ова не се само празни зборови. Сега дел од тие работи не може да можеби да поминат кај гласачите во нивните земји, но не се само празни зборови, инаку што би доаѓали, што би, зошто би правеле цели такви студии, структури, менување на приоритети. Така што ние може да извлечеме нешто корист од оваа работа. Само да работиме, да продолжиме да работиме. Првото тоа што треба да се извлече е формализирање на одлуката за почеток на преговори. Јовановска, господин Река, зборуваше за последната изјава на грчкиот министер Кодзијас, кој што вели дека самитот на НАТО во јули е недостижна цел во смисла на евентуално испорачување покана за членство на соседот, мислејќи на Македонија во НАТО, но при тоа интересно не ја спомена Европската Унија. А одлуката за почеток на преговори со ЕУ се очекува еден месец порано, или барем неколку недели порано во јуни. Е сега, дали е случајно тоа? Дали Грција на ЕУ гледа со поинаква диоптрија, при тоа на Државната агенција МИА пред некој ден се појави една вест која што се реферираше на висок дипломатски извор во Брисел, велејќи дека во Брисел е толку позитивна атмосферата за Македонија што на Грција навистина ќе биде тешко да блокира одлука за почеток на преговори. Па во оваа смисла, дали дури ако преговорите не се финиширани за името, дали е можна некаква варијанта во која што во јуни ќе биде донесена некаква политичка одлука за Република Македонија? Ќе одговорам на ова прашање, само сакав да кажам да претходното твое прашање за следбата со 2009 година. Сакав да додадам нешто. Големата разлика помеѓу 2009 и 2018 година е тоа што во денешната препорака јасно стои дека е променет политичкиот менталитет во Македонија. Тоа е на самиот почеток на пасусот за препораката, дека Македонија по тежок период конечно го надмина длабоката политичка криза, покажува политичката волја да се оди напред е јасно присутна и има позитивна промена во политичкиот менталитет, и тоа може да се почувствува на секаде во општеството. За мене е тоа многу важен елемент. И тоа индиректно може да се поврзе со името, меѓутоа ја не би го поврзувала во овој случај, значи тоа е добро за Македонија. А за вториот дел на твоето прашање, Васков,
Да, ја видов веста на Мија дека и точно е тоа дека во Европската унија има навистина позитивна атмосфера. Преговорите со помеѓу Скопје и Атина добро одат. На секаде е поздравена таа добра воља на Македонија, пријателски тестови, позитивни изјави, тоа е нешто што до сега не сме го виделе. И факт е дека ќе биде малце незгодно за Грција да постави ново вето, онака остро како што беше, да речеме, онаго во Будимпешта за НАТО, ако преговорите за името се тргнати кон решение. И сега постои можност, за НАТО е ситуацијата, може би за тоа Куцијас го спомнува НАТО, бидејќи за НАТО ситуацијата е малку поинаква. Во НАТО, ако влегувате, влегувате веднаш, тука нема, влегувате еднаш, и тука после нема кој да блокира или да приговара и така натаму. Станувате членка и точка. Во Европската унија е поинаква. Почнувате преговори, меѓутоа, како што сите знаеме, има над 30 поглавија и во секое на тие поглавија може да има нова грчка блокада. Од тука е можно да има политичка согласност с Македонија да почне преговори во јуни, да се даде согласност дека Македонија може да почне преговори, меѓутоа, фактичкото почнување преговори да се одложи до моментот кога ќе има решение. Мислам дека на тој начин може да се одложува изјавата на анонимниот европски функционер. Бидејќи малку имаме проблеми технички со врската, но тезата е дека во јуни би можело да се донесе политичка одлука за почеток на преговори без да се одреди конкретен датум, а одредувањето на датумот да се пролонгира за некој месец, да се сочека исходот од финалниот исход од преговорите за името. Да. Би сакала само да додадам уште нешто, бидејќи тука зборуваме нели за пакет на Албанија и Македонија, почеток на преговори за двете земји. И според мене и од моите разговори тука во Брисел со дипломати, некако не би одело Албанија да добие политичка одлука за старт на преговори, а Македонија не, заради името. Додека преговорите за името одат добро. Би било дури и до некаде ризично Македонија да не добие таа иста одлука која што ќе ја добие Албанија. Бидејќи ние знаеме дека во Македонија има бројно албанско население и би било убаво во тој поглед двете земји да одат заедно за да не дојде до некакво незадоволство на македонска страна кај пред се кај албанците, кои што ќе речат ете Албанија оди напред, а ние не. И истовремено факт е дека Македонија, ако се почнат преговорите, факт е дека Македонија може да оди многу побрзо и од Србија, и од Црна Гора, и од Албанија, бидејќи добро знаеме дека Македонија го хармонизира своето законодавство со европското од, како да кажам, од 2002-2003 година. Добро. Господин Река, држи оваа логика на синхронизирано одење напред на Албанија и Македонија? Биле мендој се кјо нукошта бара расишме, сепсе не се едини пати реагим синга кременистри Рама, пара дутре муаш, поеден га лидерет ирте Балканит, пар веќимин си фаворит малите зидет Србис на шкурт активити нга Јункери. Dhe për të balancuar paka shumë me shqecimet e shteteve tjera, dhe sidomos për të mos lënë që të kuptohet se bashkimi evropian po e rikryon një Union Serbi dhe Malizi me shtimin për para të këture dy shteteve, u dha këtëher prioritet, për kacish u vequan dy shtete, Macedonia dhe Shqipria, për të fillu negociatat antarësuse, dhe unë mendoj se do shta në samitin e qërshorit nuk do t'i pedat, por do të vërtetot politikisht
Kjo rekomandim teknik i Komisionit Evropian, ndërkaq në samitin e dhjetorit, shpresoj se që të dy shtetet do të marrin datë se kur do të fillojnë negociatat. Dhe mos haroni, jo rastisht, edhe Shqipëria, edhe Maqedonia e kanë një penges nga një shtet antar të BE-s është Greqia. Ashtu siç Greqia po e pengon Maqedoninë. Iako, suqet Albania, Grëcia nëse obituva do di direktno në gjon i tamu da se zakazhën në Sovjeto. Da, nësepak, samo razmislete, vo april beshe zakazhëna posetata në Cipras vo Albania i odednash otkazhëna. Zato što nëse dojde do usoglasuvanje za potpishuvanje na dogovorat sa dobrososedstvo i dobri odnosi pomeđu dvete državi i nekako ta ostana da visi kao otvorena točka, zato što mislim deka zaradi ovoj fakt, vojunski od Sovet, Grcija sigurno nema da je po prečini Makedonija i Albanija da dobija politička svega odluka od Evropski od Sovet, no nema da daje datum, za da go ostavi to u roku od 6 meseci, da li su Makedonija će ima napredok во преговорите за името и дали со Албанија ќе може да се подпише та, да речеме, pending agreement, што уште виси и уште не е парафирано. Ќе одиме на уште една пауза, а потоа во финалниот круг, еве, што значат овие изјави на Кодзијас на вистина и дали може да се предпоставува на еден среден рок, што ќе се случува. Но велам по уште една пауза. Бидете на Алсат. И понатаму сте со емисијата 360 степени. Лјупчо Поповски новинар, Блерим Река, поранешен амбасадор при Европската унија, универзитетски професор и колешката Светлана Јовановска во Брисел се мои гости во овој финален турнус. Поповски со вас за изјавите на Кодзијас. Вели, самитот на НАТО во јули е недостижен за Македонија да добие покана за членство. Како е доживувате тази? Па, да, и амбасадорот река и колешка, наверно, отприлика го одговорија тоа прашање. Стварно, одлуката за прием на членство во НАТО се донесе одлука, потоа следува процесот на ратификација, кој може да дојде во парламентите, може да трае 2 години. Но и таму на едно микро ниво може да се аплицира оваа логика од Европската унија. Зошто? Затоа што испорачувањето на поканата не значи членство. Потоа членството оди на ратификација во парламентите. Така што, ако до јули има подпишан меѓународен договор меѓу Македонија и Грција, зошто Грција не би дала согласност да се испорача поканата, а да се чека имплементацијата на договорот до крајот на ратификацијата во Грчкиот парламент. Тоа што го кажуваш. Но кога ќе добиеш ти покана за членство во НАТО, веќе влегуваш во други структури во НАТО. Не е само чиста покана. Значи, делот ти е министерски состаноци, други структури при одлучување. А овдека кога ќе дојде поканата, значи овдека во јуни, што вика амбасадорот, ние може да добиеме конфирмација дека Европскиот Совет ја се согласува со почеток на преговори. Но кога? Знаеме и за Црна Гора дека преговорите за Србија, одлуката за преговорите беше донесена подоцна. Беше одлука донесена дека се согласува, но одлука кога ќе почнат подоцна беше донесена после 6-7 месеци. И сега веројатно во Атина и во Скопје, ние не знаеме, значи би било не добро да проектираме одредени датуми кога би можело да се случи договор и дали би можело да се случи, но предпоставува и двете влади дека до крајот на летото, може би почетокот на септември, октомври, дека некаков договор ќе има за името. Затоа што после, во идната година во мај, доаѓаат европските избори во Грција, во септември парламентарните избори и таа година е веќе завршена. Што се вели, заболен, или во наредните месеци, или во следните 2-3 години, не, тешко. Не, тешко ќе биде. Јас не знам што да кажам. Ја, нормално дека треба да бидеме оптимисти како ќе се завршат работа, но не треба секогаш ние да трчаме по трагата што ја остава Кодзија со своите изјави или некои други. Тие може, никогаш не знаеш, на пример, има телевизија, тој настапува за радио 274 или како се, со каква ориентација тоа радио, за кој слушатели е на мене тоа, потоа различни медиуми, опозицијски, радикални, провладени, сите даваат различна шума од информации и ние одма сите се налепуваме на тие информации. Вака кажале во Грција, вака кажале во Грција и на крај ќе дојде Кодзијас на изјава, ќе рече ова
Не е точно. А може би е точно. Затоа треба да бидеме повнимателни, бидејќи кај нив изјавите што се даваат, само што на секунда се многу почести и најзлет изгледаат по-суштински во однос на името отколку што се споменува, што се споменува овој проблем во Македонија. Да, сега и последнава најава за нова средба на министрите да, со Нимиц. Доаѓа пак од грчки извори. Да. Река? Повода е да кој рекомандим, тргој се процеси интегрими, да антарсимит на бе, ашт се теми процес и меритувар, да јо и гарантувар. Ајде, само, ајде пробам да го канализирам ова за крај, бидејќе. Може ли целата ова еуфорија, бидејќе очигледно е дека има еуфорија и во регионот, и во Брисел. На крај да се распрсне како еден мевор од сапуница. Вие тврдите дека овој пат е нешто различно, дека нема да биде така. Да. Едно момент дојде се пикариш, кетер нук до тијет син вите дека лјора, сепсе контекст и геополитика андрешу комплет. Дај прандеј, Македонија евентуалишт нук до мунт, апо до мунт и штујат антарсими на НАТО, прашкаќе че и трегова, сепсе фучијат са актуар е мала, ашт шум ма тепер кундер антарсимит НАТО, се са кундер антарсимит на БЕ. Јоач, а са и пенгон антарсими Македонија на БЕ. Дај кту бесој че Гречија, сапаку нук до е блокон Македонин, në qërshor që ta merë vendimin politik. Po për datën do të lijet ma vonë. Por qka deshta të them, ju vetëm për Maqedoninë, po nëse e mbanime në shkurt të këti viti, Junkeri dha dy porosi me strategjin e re, të cilat u reflektuan e në këtë raport progresi dhe do diskutohen edhe në majnë Sofje. E ato e para, regionale, se nuk do të ketë antarësime të reja të shteteve me konteste të pas gjithura bilaterale në ndërfqinësore, dhe dyta, nuk do të ketë antarësim pa dekriminalizimin e shoqërive të Balkanit. Që do të thotë, njeni është aspekti apo kushti, para kushti jashtëm, rajonal, kryeni problemet, bëllni çështjet e hapura dhe mos më vini Qipro treja në BE. Qipro, ju e dini, si hyri 2004-ën me insistimin grek dhe ja se çka po ndodhë me Qipron. Kurse, apo me Slovenijën dhe Kroacinë, ende e kanë kontestën e hapur të kufirit detar. Me qenë sa ta nuk dojnë më të pranojnë shtete treja antare me problemet vjetra të pasgjidhura, ata doj uzojnë që brenda kësaj dekade t'i zgjidhin. Por në ndërkaq, në aspektin e brendshëm, sigurisht se do të kenë zero tolerancë ndaj krimit të organizuar, ndaj korupcionit, ndaj shtetit të kapur, dhe nga gjyqësorit të instrumentalizuar politikisht. Dhe më thonë, në këto katër kushtë, ata nuk do të shonë pe, po qofta dhe kush do tjetë në... Pa në slučajno toj nov sistem, nov pristav vë pregovorite, predviduva tije klučni podračje, odnosno poglavje, 23-24, që bidat prvite pregovarački poglavje, ote se najteškite. Se držat otvoreni za celo vreme na pregovorite, se zatvorat posledni. Taka beše u Srbija, i znači, tuka će bide prvi od test. Da li ste stvarno oslobodena država od поранешната заробена држава, или се само формално, а наставувате, продолжувате, кој што и тука се нотира во овој прогрес репорт, дека нема први судски одлуки за висок криминал. Значи, нема ниједно обвинување за организиран криминал, за корупција. Така да, ова е многу важна тема, ние може ја оставивме настрана денеска, но тоа ќе биде едно од главните предуслови. Разбирам. Јовановска, за крај, веројатно сите ќе се согласиме дека каква таква политичка одлука во јуни во смисла на тоа дека земите членки се согласуваат со почеток на преговори со Македонија, па и со Албанија, не е за фрлање, нели? Меѓутоа, де факто, тоа е само уште еден меѓучекор кој што не значи и формално отворање на преговорите. Вистинската одлука треба да биде кога ќе се одреди датумот и кога преговорите на вистина ќе отпочнат. Се согласувате со ова? Да, со се согласувам. Јас не сакам да бидам раситувач на забави, меѓутоа факт е дека еуфорија има и во Македонија, во регионот, во Брисел. Еуфорија не треба да има. Станува збор факт за позитивни извештаи, позитивен извештај за Македонија, за чиста препорака, некакво признание за работа.
Меѓутоа, далеку сме од целта, реков и пред малку. Ние бараме да почнеме преговори, а преговорите се само почеток на патот. А тие преговори, ова сакам да го поврзам исто со разговорот пред малку околу Макрон и внатрешната реформа и така натаму. Имаше едно интервју пред една недела со бугарската комесарка Марија Габриел, Ана Мија, во кое што таа зборуваше пред се до овој дигитален замит и така натаму. Меѓутоа имаше една битна реченица внатре, таа самата како бугарка вели зошто не треба да брзате, затоа што дали вие сакате да станете целосно членки, како што треба, или сакате да бидете како што се Бугарија и Руманија, со механизми за верификација, со годишни извештаи, дали добро го реформирате судството и така натаму. Сама и таа како бугарка кажува дека е подобро да се оди полека, да се биде темелен и да се дојде во Европската Унија како полноправна членка, през која повеќе нема да има никакви сомнежи. Исто така во оваа насока сакав да го споменам и самитот во Софија на 17 мај. И тој не треба да биде дел од некоја голема еуфорија. Убаво е што Бугарија организира самит за балканските земји. Меѓутоа, знаеме дека тој самит има некакви проблеми. Не знаеме што ќе биде со Шпанија, која што не е многу срекна што треба да биде таму со Косово. Тука уште се преговара што ќе биде. И Софија нема да биде самит на проширување. Софија ќе биде самит, прагматичен самит за роаминг, за инфраструктурни проекти, за дигитална агенда и така натаму. И тој самит всушност треба да не спушти на земја и да ни каже: дечки, треба да се оди полека, има работа, таа работа ќе биде наградена, а меѓутоа полека. Да, тоа што е важно, веројатно во однос на ова што го зборувате, е дека иако процесот ќе оди веројатно бавно, треба да биде темелен, да се случат драматични трансформации на овие обштества, сепак перспективата да биде очигледна и јасна. Тоа е она, веројатно, што е важно, да не доаѓаат изјави од Брисел со кои што ќе се остава простор за колебливост и за несигурност за тоа дали овие земји кои што се наводно на пат кон неу еден ден може и да не станат членки на Европската Унија. Јовановска, благодарам многу што бевте дел од 360 степени. Благодарам. Благодарам и за Лјупчо Поповски и за Блерим Река. До крај да одгледаме и саботажата. Его трипот, кој беше основна карактеристика на долгогодишното владење, продолжува да го полни персоналното досие на ликовите, кои изгледа се уште не може да се соочат со собственото поведение во блиската историја. Па си умислува дека нивната судбина не се темели на начинот на кој се однесувале, туку на заговор, според кој во нивната решетка се крие клучот за македонскиот излез од балканската замдана. Значи, по секоја цена се брза, се прават тешки, крупни преседани за да се донесе една судска одлука во исто време или приближно време кога треба владата на Република Македонија, СДСМ, да направи еден чекор кој што очиглено се оди кон промена на името по грчки терк. Во сличен формат, но со поспецифична содржина поради потребата со препознатливиот директен популистички стил да го долови својот политички екзибиционизам, партнерот кому почнува да му се одмотува свилениот гајтан, се надмина себе си во предлозите за избор на нови санкции со кои треба да се казнуваат сторените злодела. Ако докаже дека Општина Карпош должи 18 милиони евра, јас ќе се обесам на првата банда. Ако тоа не испадне така, од него бара млад, нема потреба да се беси, доволно е од дома до Општина Карпош да прошета гол. Такви ке останат земјоделците ако не се преземат очекуваните мерки од нив, не ги засегаат крупните прашања. Туку секојдневната екзистенција, која понекогаш е осудена да се остварува во правци, кои се спротивни од генералната насока кон која е упатена државата.
да не се правиме многу политичари, значи дајте да најдеме сходно зелкат да патува за Русија, да најдат средба со амбасадор руски и да може да се отвора пазару. Во меѓувреме на тезгите на владата се поставени политичките кои се предмет на продажба. Дел од нив оцените од купувачите како продукти чиј квалитет не одговара на бараниот, ќе мора да бидат отстранети ако главните пазарџии во изминатите 15 години очигледно одбиваат да менуваат глава за глава, па бараат од собственикот, тој, во нивно име, да се откаже од собствениот ќар. Тани ун нук јам тректари бит пазарит, а долејо и ни министри, аз долејо и министри. Уне фаше, уне тезга нук поној. Може би затоа претходните собственици на тезга да се решени повеќе ниту гајбите да не ги делат со препродавачите. Базирајќи ја структурата на пазарот строго на национални производи, без мешање на продукти од друга сорта, тие упатуваат јасна порака до оние што тврдат дека не се накупци или прекупци, а би сакале повторно да бидат во игра и да се пазари и од нивната стока. Ве оставивме да комуникацијата со албанците остане само од страна на ДУИ и да сите грешки кои што се ги имате внатре, се ги знаете, не би ги коментирал, да ги покривате со ВМРО допомане. Тоа веќе нема да го дозволиме. Нема да дозволиме ВМРО да е сам дјавол помеѓу албанците и нема да дозволиме да е оправдување за неуспесите на ДУИ. И на крајот, за тоа дека не постојат ниту ангели, ниту дјаволи и дека никој со никого веќе не може да се покрие. Е, тоа е саботажа нека. Саботажа. Браво. Скопје и Атина, Белград и Приштина. Времето за саботажа истече. Тука завршуваме за вечерва. Не има и на веб страницата 360stepeni.mk. Може да не следите и на Facebook и Twitter. Благодарам што бевте со нас. Ке се видиме повторно в понеделник од 22:30. Пријатно.